Набавката за телефонската централа во основниот суд Скопје 1 не е набавена преку Министерството за правда. Со оглед на тоа што за овој процес ќе се води, во моментот се води истрага, сите документи кои што се во рамките на Министерството за правда ќе бидат доставени до надлежните органи и согласно од истражната постапка ќе се види кај кого практично ќе треба да се бара одговорност и каков тип на одговорност ќе следи. Заради моментот на истрага, значи јас не можам да дадам повеќе детали, но можам да ви упатам дека техничките спецификации кои што биле барани се објавени на веб страната на Бирото за јавни набавки, можете да ги согледате. Сите други информации во текот на истрагата од Министерството за правда ќе бидат доставени до надлежните органи. Секако кога ќе се надмине фазата на истражна постапка, која ќе може да бидат објавени деталите и кои ќе добиеме дозвола за тоа од надлежните органи, ќе ги објавиме ние како министерство, а и од тоа е во 2015 или 16 во времето на министерот Валдо Џафери. Се работи за системи, за спецификации кои што може да бидат секакви. Модерните технологии нудат секаков вид на можности. Прашањето на раководното лице во самиот систем, во самата институција, во самата, како и да кажам, дали е судска, обвинителска, државна, на извршната власт или слично, одлучува што тоа потребува. Имаме системи кои што треба да имат снимање, како што е систем за следење судски рочиште, например. Но системите кои што се нудат на пазарот, во кои што и јавните институции набавуваат, самиот председател на суд, шеф на обвинителство, министер, премиер или било кој одлучува што тоа потребува или не. Начинот на донесувањето на одлуката, дека тоа се употребува, односно се става на снимање, е кривично дело. И вториот дел, начинот на користење на тоа е уште поголема злоупотреба. Истрагата треба да покаже, навистина, каде тоа дал одлука соодветното раководно лице да се употреби, односно да се вгради, и вториот дел, каде тоа е употребувано. Јас знам дека, од тоа што ми се моји информации, без да имам било каква желба или намера да се наметнувам над истрагата или слично, Основен суд Скопје 1 се уште не е ставен во функција и таму постои систем и веројатно нема канцеларија, па внатрешната комуникација веројатно и не била воспоставена, но системот е вграден. Кој тоа дозволил, таков систем да се вгради. Во јавното обвинителство треба да се каже државниот јавен обвинител, затоа што навистина самите институции која ги сменија своите раководни структури ја отворија веднаш истрагата. Така ќе биде за секоја државна институција. Првиот аларм кој што стигне и до мене, и министерката или било кој, беше да се провериме се што имаме вградено во самите институции и се работи за локалите внатре, значи за внатрешната комуникација помеѓу себе. Така да што и да е, сепак, значи задирање во приватноста, во службеноста, во нарушување на основни човекови права и слободи и така да очекуваме одговорност. Обвинителството е тоа што дава наредби или слично. Пријавата беше према МВР и МВР ги информира истражните органи во државата. Секако, министерот за внатрешни го информира и својот шеф, премиерот на државата. И оставивме истрагата да тече. Тие заклучија во кој момент ја завршуваат истрагата и го споделуваат тоа во јавноста. За мене е многу значајно да нема никаков вид на злоупотреба, заради тоа што човековите права и слободи се врв на секое општество и наш конечен таргет и никој пат не смееме да било што дозволиме, што би го нарушило тој амбиент каде што владеат буквално основните човекови слободи и права или се комплетно воспоставени. Јас знам дека системот, веројатно додека трае истрага, самиот обвинител истражува дали смее да чепка, дали не смее да чепка. Тоа ќе ви го кажат стручните органи, но она што е моја да го кажам, дека истрагите, наредбите ги прават правосудните органи, секако тоа е јавното обвинителство, понекогаш со наредба на суд или слично, сите детали може да ги кажат тие, но јас верувам дека злоупотреба е невозможна заради тоа што тоа навремено е откриено, а секако сите информации за јавноста ќе ги соопштат, како што реков, јавниот обвинител и соодветно секој директор на соодветна институција. За мене е многу важно да ја испратат пораката на сигурност кај граѓаните, дека без разлика дали тоа е обичен граѓан или е јавен обвинител кој што користил вакви локали, дека неговите човекови права и слободи се обезбедени и секако на крајот одговорност. Некаде во спецификациите се вградени едноставно системите кои што создават компетативност. Ако ги отстраните, може да направите проблем во делот на компетативноста, конкурентноста, државата има намери да заштеди пари и да добие најголем квалитет.
Системно прислушување имате и вие во вашиот, јас во мојот телефон. Прашањето дали го употребувам или злоупотребувам. Ако некој се дрзне да го злоупотребува, треба да се ја чека и казната. Затоа, јас сум приварзаник, еве, шеф сум овде во владата, во тој дел кој што ги менеджира сите институции Генералниот секретаријат. Јас, мојата одлука е воопшто да нема, да не ме боли главата ни мене, ни некој од службите кои што се директно одговорни, немаме потреба. Верувам дека судот мора да одлучи некој пат да има. Зошто? Заради судењето на судските рочишта. Но да има заслушање на локалите, не гледам никаква причина. Нема зошто. Некаде може би тоа го вградуваат, како што Телеком држи, не знам, конференцијски собранија заради составот на акционерите. Дел се од Германија, дел се, не знам, од која земја, дел се од Македонија, и тие си прават своја база на уснимување на ваквите состаноци кои што буквално преку телефонска комуникација или видеоконференција се завршуваат. И некаде самите системи ги имаат тие потреби. Владата нема таква потреба. Ние разговараме со нашите телефони интерно и надвор од телефоните, разговараме и дома со многу институции, разговараме и со високи државници. Апсолутно не би сакал ниту за себе, ниту за вработените овде, ниту пак некој да дознае, како што е, не знам, председателот на Европската комисија Јункер, дека му бил снимен разговорот, додека разговарал со премиерот Заев, или, не знам, подпредседателот Пенс, кој што веќе на 2-3 пати разговараше со мене, да си бидеме во делот на она што значи здраво обшество, кое што внимава пред се на сите вредности, внимава на сите вредности, но пред се човековите слободи и права се врв.